Типо, одиме до Стара Скопска чаршија, од сабајле доста обврски. Брат ми, мајка ми, тука приватни фамилиарни обврски. Сега одам еве појасот да го правам, бев у камп да дадам официјално отказ. Денеска може не па да биде брз тренингот, но такво е малце напорно да сме у Стара Скопска чаршија. Јес. Одиме, дечки. Ајде. Чао. Уживајте у видеото. Хурем. Султан. Не, не, Хурем. Ај, чао. What the fuck? Александар Македонски. Здраво, едно прашање само дали може. Ова дали би можело да се поправи? Ова од појас да се стават две овакви кончиња како од оваа страна. Не, не битно каков конец ќе биде, само да се зашие, да не биде лепено. Не? Кај Сарачите ќе одиш на другата улица или од тука можеш лево, прва улица лево, искачаш на Сарачка улица. Готово, готово. Е, фала ти. Кај него, он ќе ти го направи. Фала ти многу. Здраво. Прашувај, не смете, бришете ги снимките, имам газда, имам проблеми со него. Океј, океј. Сериозен сум. Го средиме. Ко нов. Му стави човекот директно ново. Сега одиме на кај дома. Да јадам овес, хидрати нешто. И да одам да вежбам. Инаку од сабајле сум јаден една интегрална тортилја, пет јајца, морков и краставица. Тоа е тоа. Одиме, дечки. Ајде. Дечки, оброк пред теретана со стекче. Оброк пред теретана со малце кечуп. Дечки, завршиме со смена. Втор ден сам, денеска малце поопуштено, вчера сите ставија, си зема, нели, овие картички, алки. И денеска имаш многу малце. Инаку пием Степ. Tips and Tricks. Ова е еден вид како зеро соковите. Без шеќери, без такви ствари. Е, на Иван инаку стигнал. Без шеќери, без такви ствари. Степот ви е многу добра варијанта. Прашајте кој билдер сакате. Сите ќе ви кажат исто. Онда си ги земам клучевите и кај шута. Дечки, се надевам дека уживате во уште еден ден. Ова е крај на ден 70. Фала ви многу, луѓе мои, ве сакам од се срце и се гледаме утре со ново видео. Ајде, чао!